некако Министерство за наредна 2021 година, во суштина овој буџет кој што стартува сега, има 12% повеќе финансиски средства за наука, но сега сме во процес на утврдување на критериуми, кои центри за извонредност би се избрале за да може да се инвестира во нив и кои национални проекти и кои критериуми за национални проекти би ги избрале за да може да инвестираме во наредната година, секако и да започнеме еден нов системски пристап кон инвестиции во наука, затоа што тие не се значајни. Тие треба да се поврзани и со економијата во државата, но и со развој на човечкиот потенцијал и капацитет.